Струмица последниве неколку денови бележи раст на ново позитивни од ковид-19. Од управата на болницата велат дека се екипираат, доколку трендот на раст на бројките продолжи и во иднина. Лекарите во болницата се малку да одговорат на ситуацијата, но затоа пак специјализантите кои се ставија на располагање на болницата, рамо до рамо со специјалистите одговараат на потребите на пациентите, не само оние кои се позитивни изгрижени во болницата поради ковид-19, туку и за останатите низ одделенијата и амбулантите. Бројот на здравствениот персонал е тој со кој што располагаме. Јас само сакам да се заблагодарам и на лекарите специјалисти и на лекарите секунданти кои што навистина даваат сѐ од себе да можеме да одговориме на сите потреби на пациентите. Струмичката болница привршува со активностите околу новата ковид болница, кои ќе надополнат болнички легла. Кузмановска вели дека како управа немаат недостиг на лекови. Редовно се прави и набавка на кислород кој е нужен за потребите на пациентите кои се сместени на инфективното одделение и имаат потешка клиничка слика. Во југоистокот активни се 535 лица. Гевгелија со најмногу регистрирани, односно 255. Бројките во Струмица одат во нагорна линија, со активни 182 лица.